Во вестите на М-нет телевизија ќе гледате. Со свечена церемонија положување на свежо цвеќе се одбележаа 111 години од Брегалничката битка. Министерот Старовек истакна дека денот е важен за Србите, ден полн со тага и радост, тага за загинатите војници и радост за победувањето на битката. Цврсти и долготрајни односи помеѓу Република Србија и Република Македонија продолжуваат понатаму. Во наредниот период ќе се работи на нови три проекти, а дел од тоа е проектот Београд 2027. Кокошка снесе природно шарено јајце. Живко Џулев од Штип вели изгледа нереално, ама природно е. Веќе 7 години чува кокошки и за прв пат видел шарено јајце како да е боено. Природата е чудо, вели Станка од село Црвулево, која во својот двор одгледува кајсија која носи роти по 100 килограми. Игрите на среќа се најатрактивните во денешницата, колку тие се практикуваат во секојдневието. Не очекуваме голема добивка, велат граѓаните на Штип, но различни се тие кога станува збор за тоа колку ги практикуваат во секојдневието. Останете со нас, почнуваме веднаш по рекламите.